Добар ден, вести во 18, ова се настаните на денот. Пленковиќ во Скопје. Македонија самата да изгради консензус. Каков модел сака? Политичким странкама у Македонија и институцијама е да изнаѓу модел уставних промена. Ковачевски му одговори на Мицкоски за преамбула по урнехот на Хрватската. Уставни измени, дебата не се води на телевизија. И Бугарија бара да се вклучи во дебатата за уставните измени. Што разговарале Милков и Османи? Од МНР за сега молк. Обвинителството презентираше снимка од инцидентот со Пендиков. Обвинетиот Спасевски се изјасни за невин. Треба да има докази од кои неспорно може да се утврди. Одронот кај Катланово одстранет, но опасноста остана. Нестабилната карпа и понатаму закана за возачите. Прв коментар на Трамп по рочиштето во Њу Јорк. Се изјасни за невин по обвинението. The participant scheme was illegal. Политичките партии и институции во Македонија да изградат консензус околу моделот за уставни измени, порача хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ, кој се обрати и пред пратениците во Македонското собрание. Премиерот Ковачевски по средбата му одговори на опозицијскиот лидер Мицкоски во однос на хрватскиот модел, дека дебатата за уставните измени не се дебатира. Ниту на лидерска средба, ниту на телевизиски дуел, туку во работна група. Посетата ја следеше Андријана Лазова. Хрватска има најсилна, конкретна и континуирана подршка за евроинтеграциите на Македонија. Ве охрабрувам да најдете начини политички сили и да го забрзате патот кон Европската Унија. Им порача на пратениците во Македонското собрание хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ, кој дојде во официјална посета на земјава. Без конкретно да ги спомене уставните измени во собранието, кажа дека има разбирање за фрустрациите на граѓаните од неправедни блокади во минатото, но потенцира дека проширувањето на Европската Унија сега е многу важно поради војната во Украина. Сакам да ве охрабрам дека во овие околности да ги извлечете политичките сили, да најдете начин како да најдете чекори што ќе го забрзат процесот на европската интеграција. Уверена сум дека со своето влијание, со своето искуство и знаење ќе ви помогнеме на патот кој што сам ми си го избрвта. Предходно Пленковиќ беше пречекан во владата од премиерот Димитар Ковачевски. Во фокусот на новинарските прашања на пресконференцијата, очекувано беше хрватскиот модел на уставни измени, кој го предлага опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Пленковиќ каже дека крајната одлука е на македонските политичари и повика на консензус од сите парламентарни партии. Ковачевски не прецизираше дали за него е прифатлив или не, но го одби предлогот на Мицкоски за дуел или лидерска на оваа тема. Дебата не се води на телевизија, не се води кога се пуштаат градежни работи на канализациони цевки во одредени општини. Уставни измени, дебата се води во експертска работна група, каде секоја политичка партија делегира свои представници, вие спомнате хрватскиот модел, други политички партии излегоа со своје видување според некој друг модел, трета излезе денес со своје видување според трет модел, кој што функционира во друга држава. Јас сметам дека ние имаме и македонски модел. Оно што засигурно сматрам е да би било добро да се постигне консензус иза којег могу стати сви. Без обзира што се спомине овде хрватски модел, ја ќе поновити на политичким странкама у Македонији и институцијама е да изнаѓу модел уставних промена и најболја решенја која су примерена и својствена овде Северној Македонији. По билатералните средби на двете делегации, каде што била констатирана одличната соработка на политичко, економско и културно ниво, Пленковиќ беше и на вила водно, каде имаше средба и со председателот Стево Пендаровски. На денешната седница на владата се дискутирало околу можноста за намалување на коефициентите за пресметување на платите на функционерите, но одлука не била донесена. Пред владата е Јана Јосифовска. Јана, кои се последните информации од таму?
така, Тања, како што ни соопштија од владата за канал 5, оваа точка била разгледана на денешната владина седница, меѓутоа конечна одлука сепак нема. Повторно, како што најавија, ќе се разгледува оваа точка на следната владина седница, пошто се очекува дефинитивен, односно конечен епилог, иако неофицијално дознаваме дека сепак владата ќе иницира да има намалување на коефициентите, односно бодувањето за пресметките на платите на функционерите по она одлука на Уставниот суд со кој што беше фактички беа одмрзнати основицата на платите за функционерите и тие требаше да земаат за дури 78% поголеми плати. Ваквата владина седница следува по бурните реакции во јавноста изминатиот период, секако околу она клучно во време на криза зголемување на плати, откако Уставниот суд укина два члена од Законот за плати за избрани и именувани функционери. Тогаш реагираше и председателот Пендаровски, кој побара владата да најде некакво законско решение фактички за да не се реализира ова, па сега еве неофицијално владата ќе иницира намалување на коефициентите на платите, меѓутоа сепак ова, како што дознаваме, ќе се случи на некоја од следните владини и седници. Ја на денеска појаснување околу одлуката која предизвика бурна реакција дадоа и од Уставниот суд, што велат од там? Така, Тања, од Уставен суд дообјаснуваат дека фактички ова нивна одлука е конечна и треба да се почитува. Меѓутоа, како што истакна портпаролката на Уставниот суд, сепак, доколку се сака, законодавецот, односно собранието, може да изгласа, а и владата да иницира законски измени, фактички, за да се интервенира во овој закон. Исто така, од Уставен суд објаснуваат дека не е нивна надлежност да толкуваат колку би биле пресметени и покачувањата на платите, туку само дека тие ја оценуваат уставноста на оние одредби кои што беа укинати, а фактички кои што беа иницирани. Повеќе да слушнеме од портпаролката на Уставен суд Христина Беловска. Одлуките на Уставниот суд се конечни и извршни. Тоа значи дека секој треба да ги почитува. Меѓутоа, овие одлуки не забрануваат законодавецот, односно собранието, да направи интервенции, односно законски измени, кои потоа извршната власт ќе ги применува. Секако улогата на Уставниот суд е на крај да изврши контрола, односно оценка, дали законите се во согласност со Уставот. Во однос на покачувањата и колку и како ќе бидат, тоа треба да го даде како одговор друга надлежна институција која што ги прави пресметките. Се разбира тука се опфатени и уставните судии, затоа што тие се избрани во собранието. Да, одлуката на Уставниот суд со кој што се овозможува зголемување на платите на функционерите за 78% стапи на сила на 23 март, што значи тие за последната недела од месец март ќе земат поголеми плати, но никој од институциите не кажува колку фактички тоа ќе изнесува, колку буџетот може да истрпи за овие повисоки плати и еве сега останува да видиме кога владата ќе ги иницира фактички тие законски измени, односно ќе иницира намалување на коефициентите за пресметка на платите на функционерите. Тоа се засега сите детали за темава. Ти благодарам, Јана. Под мотото «Рамо до рамо до победа», СДСМ стартува со теренски активности. Тврдат избори во редовниот рок. Со изведување писмени и материјални докази и видеоснимка од инцидентот на 19 јануари продолжи судскиот процес за случајот Пендиков, кој овој пат не се појави пред судот во Охрид. За одбраната случајот не бил дело од омраза, додека прво обвинетиот Спасевски рече дека не чувствува вина. Судењето продолжува на 31 мај, за кога е најавено и присуство на оштетениот Пендиков. Михајло Видимлиски со деталите.
Обвинетиот Илија Спасески не чувствува вина за претепувањето на Христијан Пендиков. Нему му се суди за кривично дело напад од омраза со тешки повреди. Во основниот суд во Охрид со сослушување на сведоци и изведување на докази почна судењето за овој случај. Обвинителството остана на ставот дека ќе успее да докаже дека Пендиков бил претепан од обвинетиот Илија Спасески и негов пријател поради тоа што се чувствувал бугарин, објаснувајќи го во детали инцидентот. Во судница ги презентираше материјалните докази, меѓу кои видео снимка како доказ на која се гледа како три лица го тепаат Христијан Пендиков вечерта на 19 јануари. Според одбраната на Спасески, неспорно е дека Пендиков бил повреден, но има намера да го убеди судо дека делото не е сторено од омраза како што тврди обвинителството. Адвокатот Собоски смета дека она што се гледа од снимката е различно од тврдењата на Пендиков во бугарските медиуми дека бил повеќе пати удиран со нозе. Пошто судијата Бојан Мартиновски рече дека ќе мора да се испита оштетениот за да се расчистат сите дилеми во однос на различните искази. Има различни податоци меѓу она што се тврди во обвинителниот предлог, она што се наведува во записникот за примање на пријава, она што се наведува во исказот на оштетениот на бугарската телевизија, тој што тврди дека е виновен, треба да докаже дека е виновен. Не треба некој да мисли дека е тој или овој. Треба да има докази од кои неспорно може да се утврди. Натепаниот Пендиков не дојде ниту на денешното рочиште. Судијата Мартиновски посочи дека пропаднал обидот за да му се достави покана за рочиштето на Пендиков. Кога ќе се појави во Охридскиот суд, не можеше да потврди ниту неговиот адвокат. Наследното не знам дали ќе се појави. Не можам да тврдам. Се зависи од тоа кога ќе заврши неговото лекување. Се виде како две лица тепаат едно лице. Кои се лицата допрва треба да се утврди. Впрочем, постапката е и за тоа да се утврди вистината, што се случило на критичниот настан, кои лица го претепале кое лице. Бугарските власти тогаш му организираа лекување во Софија и го транспортираа со владин авион. Обвинителството поднесе обвинение против Илија Спасески, инаку наставник по професија, а уште едно лице кое учествувало во тепачката и третото лице кое гледало и било сведок на настанот, не се достапни за органите на прогонот. Следно рочиште за случајот судот закажа за 31 мај. Кардиохирургот Жан Митрев по втор пат седна во обвинителна клупа. Но судењето повторно се одложи, бидејќи предметот се уште бил во апелација и одбраната не успеала да изврши увид во списите. Семејства и близки на пациентите го пречекаа со транспаренти пред кривичниот суд, а од клиниката обвинија за организирана хајка против него. Судењето го следеше Мирјана Мичевска-Јовановиќ. Втор неуспешен обид за старт на судењето против кардиохирургот Жан Митрев и неговата клиника. Причината за одложувањето е што одбраната не ги добила на увид доказите за предметот, кој е во апелација каде што има жалбена постапка заради замрзнувањето на имот на болницата. Напната атмосфера во судницата. Одбраната реагираше дека се прави притисок и образложи дека станува збор за обемна документација која треба да се прочита и да се анализира. А обвинителката, но и дел од адвокатите на оштетените, побараа по динамично закажување на рочиштата. Познавајќи го судскиот совет, јас сум убеден дека сите права ќе бидат запазени во таа насока, сите права ќе бидат испочитувани на одбраната, но едно кое што ние укажавме како полномошници на оштетените е дека и ние како оштетена страна сакаме да ја дознаеме вистината. Со секое неразумно одолговлекување, само да не го навлечеме гневот на оштетените, бидејќи со тоа се прави дупла виктимизација врз нив. Мислам дека сите треба да ги почитуваме правата на сите, но и на самите оштетени, бидејќи без нив денеска ние нема да бидеме тука. Пред кривичниот суд и кога пристигна кардиохирургот Жан Митрев и кога заминуваше, имаше собир на незадоволни граѓани, чии нивни близки починале во болницата Жан Митрев за време на пандемијата. Тие со транспаренти и свиражи реагираа на кардиохирургот и бараа правда од судот. Страгата треба да се прошири. Он не е единствениот виновник. Кој му дозволи да лекува ковид со доктори кои не можат да лекуваат ковид? Само толку ќе кажам. Според одбраната на Жан Митрев, станува збор за организирана хајка против кардиохирургот, кои повикуваат на линч и го навредуваат. И со тоа се нарушува правото да се докаже невиноста и вистината. Наредното судење е закажано за 12 мај.
Доколку тогаш почна судскиот процес, ќе треба да се дадат воведни зборови и обвинетиот да се произнесе дали чувствува вина. Обвинението против Митрав се однесува на прикривање клучни факти за хемофилтрацијата. Метод кој бил прикажуван дека алтернатива за лекување ковид пациенти, иако не смел да го прави тоа. Под мотото рамо до рамо до победа, СДСМ стартува со теренски активности. Планираат да посетат 946 населени места. Рамо до рамо е вистинска порака од политичка партија која имаше мото во текот на целиот изминат тежок кризен период дека никој нема да биде оставен сам, и на Социјалдемократски сојуз на Македонија кој застапува социјалдемократски политики, политики на солидарност, политики на подршка на најранливите категории на граѓани, што го покажавме токму низ сетот на антикризни мерки кои што ги донесовме во државата. Избори ќе има во 2024 година. На тие избори, прво на председателските избори, ќе победи кандидатот предложен од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а потоа на парламентарните избори ќе победи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и заедно со коалицијата ќе формира влада со која што ќе влеземе во Европската унија. Реагираа од ВМРО ДПМНЕ, велат дека од СДСМ знаат дека немаат поддршка кај народот и затоа фингираат квази теренски акции. Рамо до рамо СДС ќе биде поразена на купче од народот поради криминалот и поразите. СДС била и ќе остане салонска партија без разлика колку и да се залажуваат со лажни теренски активности. Кога ќе излезат на терен, нека отидат и кај фабриката за електрични автомобили која ја нема. Затоа што 8 месеци откако фрлаа лопати за камен темелник, нема ниту фабрика, ниту темели. Екипите на СДС може да отидат и пред таблата од коридор 8, каде ветија почеток на работни активности, а таму нема ниту една машина. Единствено што има се инвестициите на роднините на функционерите, се наведува во соопштението на ВМРО ДПМН. Нови критики за начинот на кој земјава се справува со корупцијата. Евроамбасадорот Девид Гир повторно подсетува дека напредокот на евроинтегративниот пат зависи од борбата против корупцијата, во која активно треба да се вклучат и власта и опозицијата и заеднички да постапуваат по препораките на антикорупцијска. Михело Димовска за ова. Минатата година биле завршени само 10% од предвидените активности во 4-годишната стратегија на државата за борба против корупцијата. Ваквите резултати за дел од представниците на меѓународниот фактор во земјава се разочарувачки. Евроамбасадорот Девид Гир кажа дека евроинтегративниот напредок на Македонија многу ќе зависи од тоа колку државава ќе се справува со проблемите со корупцијата во сите области на општеството и порача власта заедно со опозицијата да се здружат во оваа борба и да постапуваат по препораките на антикорупцијската комисија и Државниот завод за ревизија. Од УСА и двела дека тие и натаму ќе помагаат на Македонија во оваа борба, но дека напредокот зависи само од нас. Европската унија заедно со земите членки и меѓународната заедница обезбедија милиони за поддршка на владењето на правото во Македонија, вклучително и во областа на борбата против корупцијата. Ние и граѓаните на Македонија со право очекуваме оваа поддршка да постигне резултат. Причината за оваа ниска реализација на националната стратегија според првата антикорупционерка Билјана Ивановска се слабата посветеност на институциите и честите менувања на министрите во услови кога постои партизирана администрација. Вице-премиерката за добро владење Грковска од своја страна пак оцени дека најголем проблем е неказнивоста, а ја посочи индивидуалната одговорност како важен фактор. Неопходно е да се воспостави силен механизам за контрола, но и институционална одговорност за реализација на мерките, понатаму да се интензивираат активностите во собранието во насока на зголемена отчетност, одговорност и транспарентност. Секој од нас има одговорност во доменот на позицијата која што се наоѓа,
без разлика дали ја вработен во администрација, дали ја вработен во приватна фирма, дали е министер, дали е пратеник, без разлика на тоа каде е, има обврска да ги промовира вредностите. Најнизок степен на реализација на стратегијата од антикорупцијска забележале кај Фондот за здравствено осигурување и Министерствата за земјоделство и информатичко општество, како проблемот таму се посочува слабата соработка со собранието, каде се уште не е разгледан ниту извештајот од реализираното на стратегијата од пред две години. Од ВМРО ДПМН обвинуваат дека фирма на сопругата на Ковачевски купува државно земјиште за фотоволтаици по цена од 70 денари за метар квадратен со подпис на Артан Груби. Ја повика и антикорупцијска да отвори случај. На 14 март на седница на владата со која председава Груби е донесена одлука со која што се задолжува Општина Радовиш да се продаде државно земјиште од 1119 метри квадратни на фирмата Soul Group 5 ДОО Скопје, каде собственик е сопругата на Ковачевски. Фирмата на сопругата на Ковачевски ќе купи 1119 метри квадратни земјиште за вкупно 1273 евра. Канал5.com.мк. Веќе знаеш зошто. Стапува на сила владината одлука за замрзнување на цените на 11 видови овошје и зеленчук. Но цените пред се на зеленчукот на пазарите кои ги посети Канал 5 не беа усогласени со ограничените цени. Инспекторите се веќе на терен и најавуваат казни и санкции за непочитувачите на одлуката. Граѓаните пак велат дека цените и понатаму се превисоки за нивниот џеп. Ана Туревска Мицевски со деталите за ова. Незначително намалување на цените на делот зеленчукот и овошјето, кои беа ограничени со владината одлука, забележа камерата на Канал 5 при обиколка на делот пазарите. Наместо по замрзната цена од 70 денари, доматите на повеќето тезги се уште чинат 100 денари по килограм. По замрзнати цени не се продаваат ниту краставиците, пипирките, кромидот, додека пак делот трговците реагираат на високите набавни цени. Као да у кванташки пазар нека гледат. Не само да каже че сме симнеле ова тоа, ништо, качене уште во фанташки пазар. Па еве прашувам патлиџаните 100 денари, зилка. Која цена? 50. Па уште не се ни намали, неве видите. По денешното стапување на сила за определување на високи цени за делот зеленчукот и овошјето, инспекторите на Државниот пазарен инспекторат веќе се на терен и постапуваат. Оттаму додаваат дека казните за непочитување на одлуките изнасуваат од 800 до 10.000 евра. Последната одлука за замрзнување на цените најде на бројни реакции кај земјоделците и кај оранжериите. Сметаат дека се целосно заборавени при носење на одлуката колкава да изнесува највисоката цена, бидејќи таа се базира само на увозните цени, но не и на реалните производни трошоци кои ги имаат земјоделците. Бараат од надлежните да направат реални калкулации колку чини производството. Од 70 денара маржа 30%, 20 денара 50 денара. Од тие 50 денара му одобрил 30% кало и он од кај мене денеска ми го бара домато да го земе 35 денара да може да го продаде 70. 35 денара доматот. Пол евро е семката, троше 3 евра за грејник. Од Министерството за земјоделство информираат дека се разгледува барањето на земјоделците. По сели 9 часа Македонија пат рано утрово го отстрани големиот одрон кој представуваше опасност за сообраќајот на автопатот Скопје-Велес. Екипи на јавното предпријатие се уште работат на отстранување на дел од нестабилната карпа која и понатаму е закана за минувачите. Во меѓувреме возилата се пропуштаат периодично по една коловозна лента. Таму беше Дејан Трајковски. Знаци за предпазливост, полиција и колони од возила. Дел од 30-метарската карпа која синоќа се струполи врз автопатот Скопје-Велес и денеска представува опасност за сообраќајот.
Сообраќајот по 9 часовното ноќно чистење денеска се одвива отежнато на интервали, бидејќи на терен е присутна тешка механизација. Додека багеристите го обезбедуваат теренот, не се пропушта ниту едно возило. Бидејќи додека беше и екипата на Канал 5 на терен, дојде до помал одрон кој се излизга кон еден од багерите. Патот е прооден, но периодично. Екипите на Македонија пат го отстрануваа нестабилниот дел од Карпата, кој што може повторно да се одрони и да предизвика опасност врз минувачите. По санацијата на просторот повторно ќе се постави заштитна мрежа, велат од Македонија пат. Директорот Коста Динацевски за Канал 5 посочи дека причината за уривањето на Карпата биле зачестените дождови на пределот изминативе неколку дена. Местото било обезбедено максимално онолку колку што можело да се обезбеди, меѓутоа ситуацијата била толку екстремна што обложните заштитни мрежи во овој случај можеби придонеле да се ублажи ударот, силината на одронот, меѓутоа да го превенираат одронот во тој момент немало шанси. На ова место не е прв пат да се случи одрон, а Македонија пат има надлежност да го обезбеди просторот само со мрежа, иако на слични места се поставуваат подпорни ѕидови како трајно решение. Тоа е надлежност на јавното предпријатие за државни патишта, па испративме прашања дали планираат на таков начин да го решат проблемот. Ке се преземат соодветни активности за целосно стабилизирање на теренот, растеретување на косината и поставување на обложна мрежа за косини против одрони. Вчера околу 22 часот прво имало помал одрон кој екипите го расчистиле. За половина час подоцна да дојде до голем, односно врз патот паднал цел дел од рид и со себе ја има повлечено и оштетено обложната заштитна мрежа. Од 22 часот вчера, па речиси до 7 утринава, се чистел патот за оваа делница повторно да биде проодна. Лажни СМС и електронски пораки преку кои се бараат податоци од банкарски картички и фотографии од лични карти се праќаат до граѓаните. Пораките пристигнувале од име на директорот на Бирото за јавна безбедност Тасевски и од Управата за јавни приходи. Од МВР и од УЈП апелираат граѓаните да не споделуваат лични податоци поради нивна злоупотреба. Јорданчо Цветановски за ова. Лажна порака во име на директорот на Бирото за јавна безбедност Сашо Тасевски доведе до заблуда дел од македонските граѓани. Министерството за внатрешни работи алармира за меѓународна измама, во која граѓаните кои ја примиле пораката се известуваат дека се поврзани со наводни кривични дела и воедно се повикуваат да се обратат до испраќачот и да ги обяснат наводните дела. Портпаролот на МВР Тони Ангеловски апелираше граѓаните да ги игнорираат ваквите пораки и додаде дека до ресорното министерство добиле десетина пријави од измамени граѓани. Апелирам до граѓаните да не наседнуваат на ваквите лажни пораки, односно да ги игнорираат, воопшто да не ги отвараат. Министерството за внатрешни работи воопшто не комуницира на ваков начин со граѓаните, а уште помалку да повикува никога на распити. Ова не е случај само во Република Северна Македонија, тоа се случува во сите околни земји во Европа. Значи, тоа станува збор за меѓународна измама. Целта е единствено да ги земат вашите лични податоци кои што подоцна можат да бидат злоупотребени. Намета на измамници се најди и Управата за јавни приходи. Како што поясни за Канал 5, директорката Сања Лукаревска креирана била лажна веб страница налик на таа од УЈП, а граѓаните преку СМС пораки били известувани да пополнат задолжителна пријава. Лукаревска очекува дека во најбрзо време ќе бидат најдени креаторите на лажната веб страница. Ова се лажни СМС пораки. Лажна е таа платформа UJP-gov, бидејќи станува збор за еден интеркупцијски знак, кој што прави голема разлика со она што е вистинската платформа на Управата за јавни приходи. Сме во постојана комуникација и со Марнет, за да го да направат соодветна деактивација на она кое што е како еден вид на домен. Ова не е прв пат овие две институции да бидат предмет на обиди за измама во која штета претрпуваат граѓаните. Ке се видиме во вечерните вести. Останете со Канал 5, гледајте само вистина. Пријатно.